Пензиите ќе течат, ќе се стави ред во поскупувањето, а компаниите ќе добијат пари од унгарскиот заем. Најави денеска на прес министерката за финансии Гордана Димитриевска-Кочевска. Парите се обезбедени во буџетот за следната година, апсолутно нема никаков проблем. Нормално е дека со борбата со сива економија буџетот ќе се полни повеќе. Кога зборуваме за сива економија, мора да разбереме дека во сива економија влегуваат и работниците кои што земаат пари во плик. Така да и тој дел кога ќе се регулира, таа разлика ќе се намалува. Дали во буџетот за наредната година ќе има пари за повисока минимална плата? Зачекаме денеска да заврши социјекономскиот совет кој што го води министерот за економија и труд, ова е во негова надлежност да видиме значи какви политики и какви планови има, а потоа може да разговараме. Денеска е како што реков конститутивна седница, ќе се разгледуваат сите барања. Сите барања, нема да има некое барање кое може денеска да ја разгледуваме поради тоа што е конститутивна, но тие барања кои ќе се постават денеска на оваа седница, официјално после ќе се дадат на економски социјален совет, па во наредните седници ќе се разгледуваат, ќе се дискутираат и ќе донесеме заеднички одлуки. Законот за нефер трговски практики повеќе ќе го регулира пазарот отколку замрзнувањето на маржите, смета ресорната министерка. Јас го поддржувам само законот за нефер трговски практики и сметам дека тоа ќе го регулира повеќе пазарот отколку овие математики кои што ги правиме. Законот за нефер трговски практики многу поедноставно може да се проверува и следи во однос на она што значи замрзнување на цени. Парите од унгарскиот кредит, намените за бизнис секторот, се очекува да бидат достапни до крајот на годинава. Согласно разговорите кои што сум ги имала со премиерот, јас очекувам дека годинава тоа ќе биде. Не би знаела како ќе се одвиваат понатаму работите. Тирам и како резултат на тоа не можам да ви кажам дали би биле. Очекувањата се дека ќе е пред нова година. Во врска со изјавата на министерката дека владините мерки за замрзнување на цените немаат ефект, денеска опозициониот Социјалдемократски сојуз излезе со соопштение. Министерката за финансии Димитриевска-Кочевска призна дека мерките на владата за замрзнување на цените на производите немаат никаков ефект и моментално состојбата во маркетите потврдува дека речиси и дека нема производи со намалени цени. Дури забележано е и намалување на грамажата на одредени производи. Добро е што Димитриевска јавно кажа дека не се согласува со овие мерки на владата и потврдува дека не се ефикасни. Стои во писмената реакција на СДСМ.